Отворање на сезоната на Фрст Лего Лигата во Македонија по втор пат, односно втора година по ред. На работилницата, чиј домаќин беше Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“, беа присутни сите учесници, односно менторите од сите учесници во натпреварите и организаторите, односно претставниците од Универзитетот „Гоце Делчев“ Штип, од Електрофакултетот од Универзитетот „Свети Кирил и Методиј“ Скопје и Гордан Анастасов од Средното училиште „Гошо Викентиев“, како и Young Engineers од Скопје. Од оваа година ни е новитет не само проширувањето на тимовите, туку и проширувањето на организаторите. Оваа година е под лиценца на Young Engineers Скопје и ново е што влегува и Електрофакултетот од Скопје во организацијата и во судиите и секако соработката со Електрофакултетот од Штип останува. Тука се присутни од сите тимови кои што ќе учествуваат. Оваа година ќе учествуваат вкупно 14 тимови од нашата држава, значи е проширено за четири тимови. Тоа ни е радувашто, целата приказна која што почна пред две години доаѓа се помасовно и помасовно. И многу ми е мило што и оваа година ние ќе бидеме домаќини на вториот државен натпревар по Фрст Лего Лига на Република Македонија. Натпреварот ќе се одржи на 22 март и тимот кој што ќе освои прво место ќе оде на меѓународниот натпревар што оваа година се одржува во Солун. Оваа година сме коорганизатори, значи, на овој натпревар, учествуваме, помагаме во одржувањето на оваа работилница, помагаме со совети и со стручен кадар во врска со потребите за изведување на проектот и слично. Годинава за прв пат ќе бидеме и ние инволвирани во организацијата на First Lego League, заедно со колегите од Универзитетот „Гоце Делчев“. Чест ни и задоволство што сме дел од овој настан. Позитивно сме изненадени и среќни сме од големиот интерес за настанов, кој што сме сведоци деновиве, и ние едва чекаме да се вклучиме во организацијата и да бидеме дел од неа. Очекувам, еве, колегите веќе имаат искуство, така да и со нашето вклучување сега и со проширувањето на организацијата очекувам дека ќе биде одличен резултатот на крај. Би сакала да заблагодарам на сите кои што дојдоа на денешната работилница. Се надеваме дека секој наш настан, секој наш состанок ќе брои се повеќе и повеќе членови од страна на менторите, од страна на тимовите, од страна на децата кои што се заинтересирани. Годинава очекуваме да помине одлично, како и секогаш, уште во подобро светло, секако. И сакаме да најавиме уште еден новитет, значи до сега имаше организација на First Lego League натпреварот, кој што е за дечиња од 10 до 16 години. Од оваа година новитетот е што и децата од 6 до 9 години ќе можат да се вклучат во натпреварот користејќи WeDo 2.0 технологија. Кочанското училиште веќе втора година по ред учествува на Фрст Лего Лигата на натпреварот по роботика, а како тим учествуваа во Србија, Словенија и на Светско првенство во Детроит, Соединетите Американски Држави.